Единствено што сакаме е правдата да има имиња и презимиња. Или сѐ уште мислите после ова дека немате доволно докази? Дали тоа значи дека треба ние, родителите, да ви помогнеме или сами да си ја преземеме правдата во свои раце? Сакам да ги прашам обвинителите, колку вреди еден млад човечки живот во оваа скапана држава? Ние како мајки, жени, не се плашиме да ви поставиме прашање. Дајте ни одговори. Не се плашиме и ако не притворат. Не се плашам и од тоа. И да ме затворат. Еве, ќе стојам право, мирно пред вас. Сакам лично да ми одговорите. Јас не сум насилна. Ја кога видях у 2:30 лудинското, у лавах унатре. Таа слика у живото никој пат нема да ми излегне од пред очи. Обрќам ги децата, да си го најдам детето, да видам дали ми е живо или е умрено. Не знам дали има некој чувство и совест. Ова е диџејот. 13 години работеше во Пулс. Имаше желба да продолжи натаму со музика. За жал, некој му ја скрати радоста да продолжи со музика.